вечер. Откако се разреши мистеријата, што се случува со министрите на ДУИ и зошто тие поднесоа оставки, мистерија со која Али Ахмети 3 дена ја држаше во недоумица македонската јавност, 3 дена се анализираше, се правеа предпоставки. Сега можеме веќе да се вратиме на клучното прашање, дали задутре на полнок ќе се распушти собранието и дали ќе има избори на 5 јуни. Македонските граѓани повеќе од една година се уверувани дека со Пржинскиот договор ќе се создадат услови за фер избори. И во тоа име еднаш закажаните избори се одложија, а сите услови се уште не се постигнати. Откако пропаднаа преговорите со Ванхоите, преговорите на лидерската четворка, се очекуваше дел од решенијата да се донесат низ институциите и особено во собранието. Затоа вечерва во студиото имаме пратеници кои ќе ги прашаме во текот на денешниот ден, утре и задутре, што може да се заврши за Македонија да оди на избори кои би биле фер и демократски и во интерес на граѓаните, а не на партиите. Вечерва во студиото на Отворено Горан Сугаревски, координатор на пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Добро вечер и добро дојдовте. Спојгата Солза Грчева, независен пратеник, господинот Павле Трајанов, Демократски сојуз. Се разбира беа поканети и пратеници од ДУИ и од ВМРО-ДПМН, но не одговорија на поканата. Значи, да почнеме од она што се случи со разјаснувањето на мистеријата зошто поднесоа оставки министрите на ДУИ. Неизвестноста околу ова прашање остави простор повторно да воскресне, ако можам така да речем, идејата за формирање на една преодна влада која ќе ги доведе работите во ред и ќе доведе во еден подолг временски период до фер избори. Но тоа може би беше преоптимистички и пропадна. Сега сме повторно на почеток, со изгубени неколку дена нешто да се сработи. Ако ништо друго, може да влезат во собранска процедура насоките од Венецијанската комисија, кои беа веќе сработени, подготвени од министерот за правда и тој најавуваше дека минатиот петок ќе влезат во собрание, меѓутоа тој поднесе оставка. Особено вие, господине Трајанов, како гледате на потегот на ДУИ? Се разбира и до вас истото прашање, бидејќи очекувавте дека може да се искористи за формирање на една, вие рековте, политичко-техничка влада. Да. Нашите анализи покажуваат дека нема услови за фер, демократски, слободни, кредибилни избори, кои што би се одржале на 5 јуни. И сметаме дека тоа е добра шанса сега ДУИ, бидејќи најави дека се повлекуваат власта и сосема логично беше да предпоставиме или да насочиме активности кои ќе бидат во таа функција да се одложат изборите. И би било во ред да имаме една политичко-експертска влада, која што ќе ги спроведе реформите битни за одржување на фер демократски избори, пред се реформи во правосудниот систем, во областа на безбедноста, но и во медиумите и во другите области, бидејќи повеќе од јасно дека Пржинскиот договор формално се реализираше во голем дел, но само формално. Во суштина не се направија реформи битни за создавање на услови за слободни избори во Република Македонија. Тргнувајќи од тие постулати, сметаме дека ДУИ треба да ќе искористи оваа шанса и наместо повлекување од владата, како што најавија, практично тоа било трик. Кој што се протолкува. И ги повлекува министрите, али предложија нови. И затоа нашиот став е дека наместо да ги менуват министрите во владата, мислам дека треба лидерите на политичките партии кои што ја вовлекува Република Македонија во тешка политичка криза, дека тие треба да понесат одговорност. На нас не е потребно пред се демократизација на партиите, ако сакаме тоа да се одрази во позитивна насока, да се реформите или демократизацијата да биде присутна и во државата. Ние живееме во едно време на авторитарно владење со сите можни последици, или Македонија е во една системска криза, продуцирана од повеќе фактори, меѓу другото и тоа што 25 години ние во суштина имаме владење постојано на една партија, се разбира, плюс албанскиот коалиционен партнер, кој што секојаш е присутен, но генерално сметаме дека ако Република Македонија биде една изборна единица, што сега тоа не е можно пред овие избори, ако се одржат на 5 јуни, тогаш парламентот ќе биде реален одраз на волјата на граѓаните во Република Македонија.
Се на се, мислам дека... Многу возови помина, ќе ве замолам поратаму во дискусијата тие општи ставови, познати партиски, доколку веќе нема простор да се стават во примена, да не ги анализираме многу, туку да видиме што ќе правиме сега, бидејќи имаме навистина многу кратко време. Околу потегот на Дуи, ако може да ги слушаме другите двајца гости, потоа ќе одиме на тоа што ни останува сега. Повелете. Значи, за разлика од мојот колега Трајанов, ја немав никаква примисла дека се работи за некој храбар исчекор на Дуи во правец на создавање на прво одложување на изборите или во случај на неодложување за формирање на една техничка експертска влада. Мислам дека Дуи не прави храбри чекори, освен ако не се под диктат на меѓународната заедница. Бидејќи овој пат тоа не беше случај, јас немав никакви такви очекувања. Дури имав еден шеговит пост на Фејсбук, каде што реков ВМРО, ДПМН и Дуи се во идеален брак и во добро и во зло. Се додека некој друг не ги раздели, тој друг во овој случај не ги раздели. Значи се знаеше во услови кога на Дуи му опаѓаше рейтингот, евидентно, кога внатре се соочува со фракционерство, исто така евидентно, му беше потребна една постапка каде што брзо пред избори ќе се исчисти од оние кои што Дуи верува дека му сметаат на неговиот рейтинг и на неговиот имидж пред нивното гласачко тело. Така да знае веднаш дека не се работи за некоја поголема игра и создавање, би рекла сега веќе лажна надежка и граѓаните дека можеби Дуи похрабро ќе истапи во овој правец. Зошто тогаш 3 дена тоа не се кажуваше и особено што забелешката сега е со кој кредибилитет и со какво искуство овие министри ќе ги водат ресорите. Знаете што, и од ако ги погледате имињата нови, предложените имиња кои што се уште не сме ги гласале, ќе видите дека се за пошироката јавност анонимни личности, што уште повеќе мене ми оди во прилог на тезата дека на Дуи му се брза на избори да излезе на 5 јуни и дека овие ќе бидат за еднократна закуса употреба министри. Сугаревски. Добро, благодарам за поканата. Сакам да кажем неколку работи во новие што претходно беа спомнати. Значи, прво ми е жал што 3 дена, и вие спомнавте, ниту еден представник на Дуи не излезе во јавност, вклучително и денес во емисијата немаме представник, барем вака поподробно да ги објасни сите овие работи кои што се случуваат. Значи, имам едно соопштение каде што имаше најава за оставки и после наредниот ден до објаснување на тоа соопштение и никаде во овие 3 дена апсолутно немаме никаква изјава. Дури денес да информирам дека и за оставките кои што беа констатирани нивните министри не се појави ниту еден министер, барем затоа што можат и лично и да образложат зашто ги поднесуваат тие оставки. Дополнително предлогот во собрание се уште не е стигнат за изборот на нови министри, не би навлегувал во тој дел. Меѓутоа, сето тоа под превезот на тоа дека ќе правеле као некакви реформи. Ако зборуваме за прислушкуваните разговори, одма на почеток би сакал да кажам дека приватното излезено, што е од објавените снимки, апсолутно го осудувам и барам од специјалното јавно обвинителство одма да изврши истрага темелна и да ги најди сторителите. Го зборувам, меѓутоа, под превезот на 3 дена пред едностраната одлука која што ја донесоја за распуштање на парламентот на Собранието на Република Македонија заедно со ВМРО ДПМН, мислам дека е потек кој што уште повеќе комплицира политичката криза во Република Македонија. Добро. Кристијан Марковски ќе му дадеме збор, бидејќи овде граѓаните прашуваат. Кристијан, повеле. Што мислите, дали ќе има избори на 5 јуни, дали ќе се распушти собранието на 7 април? Наполно да се загрчева е прашањето. Ви благодарам на прашањето, значи многу е неблагодарно сега да се прогнозира. Знаете дека на 23-ти предходниот месец исто така собранието беше ставено во грч, дали тоа ќе се случи или не. Она што мене најмногу ме загрижува и како пратеник просто и лично ме девалвира но институцијата собрание е тоа што многу малку веќе работите почнаа да зависат од собранието и од неговите одлуки. Тие формално се донесуваат, но ние со месеци на назад донесуваме одлуки кои што не се донесуваат на тацна, не се сервираат и потоа групите ги гласаат. Што се однесува до терминот 5 јуни, јас
такво затишје како што денес видов во Собраниската сала немало до сега. Значи, чувствувам дека сите се во исчекување. Сите се во исчекување. Значи, затишје во смисла на неизвестност. Неизвестност, комплетна неизвестност. Не постои пратеничка група која што со сигурно сега ќе ви каже да ќе се оди или не, нема да се оди. На што се чека? Па знаете, минатиот пат се чекаше на меѓународниот фактор и на тие преговори кои што цел ден се водеа. Одлуката за распуштање е веќе донесена. Ако продолжи ова затишје и ништо не се случува, значи ние по автоматизам се распуштаме. Значи нешто драматично треба да се случи, барем во текот на утрешниот ден, за да ние не отидеме на избори. Ако мене лично ме прашувате дали треба да се оди на избори, значи прво велам не знам дали ќе се оди. Ако ме прашувате дали треба да се оди, дефинитивно не треба да се оди. Македонија не е подготвена за овие избори. Во Македонија голем број од процесите се закочени. Дури тука не мислам на оние точки испорачани од пржино единствено на нив. Туку мислам на се она што сите граѓани го чувствуваат, а не е реализирано. Значи не мислам се исклучува на точките од пржино. Каде ни е, да речам, како се бориме со клиентелизмот? Како се бориме со подкупот? Како се бориме со корупцијата, ке речете специјалното јавно обвинителство? Не, тој не може да биде како изолат во нашето општество. Нам ни треба едно длабоко коренито менување на менталната матрица. Ние немаме само политичка криза, ние имаме општествена криза. А општествена криза не се надменува со исполнување на неколку критериуми кои што ги испорачал некој договор. Дури една споредба ќе ви направам. Вие имате една распадната куќа, една девастирана комплетно куќа и сега покушавате со некој договор да ја измалтерисате и да ја продадете. Таа, после купопродажбата, ќе почне да ги вади сите своји негативни работи. Ќе почне да се распаѓа, да тече вода, да може и да ви се запали од куса врска на струјата ако не сте ја промениле. По мене пржино во старт испорачуваше лоши производи, значи формално да, убаво личено испорача лоша суштина, која што не води кон суштински промени, општествени пред се промени, но не е само пржино она што треба да испорача. Меѓутоа пржино е она околу што се согласија еве четирите, можеби нели имате забелешка што не беа вклучени другите, меѓутоа четирите најголеми политички партии што требаше да се испорача за да се отиде на фер избори. Господине Трајанов, господи Грчева вели дека има голема неизвестност во собранието. Ке се случи ли нешто драматично? Па добро, сакам да нагласам дека ДУИ неодговорно се однесува долго време. Последните денови тоа го потврди. Неодговорно, недемократски, недржавнички, со овие потези или трикови кои што се во функција на подобрување на рейтингот на ДУИ. Мислам дека во обратна насока ќе се движат рейтинзите на партиите, посебно према оние две водички политички партии што сега се во брак. Како и да е, се очекува, тоа колешката не го кажа, се очекува сигнал што граѓаните не го баш прифаќаат од странскиот фактор, од гаранторите практично на прженскиот договор. Има неофицијални најави дека утре ќе има некаква средба на амбасадорско ниво со Могерини во Брисел и веројатно тамо ќе направат анализа врз основа на, се надам, на реални оценки дали Република Македонија е подготвена за кредибилни избори. Тој став ќе биде презентиран, дали политичките партии тоа ќе го прифатат, се разбира дека треба четирите партии, клучните партии, кои што не ја представуваат Република Македонија, но таков е концептот да тие одлучуваат за се, а се разбира во парламентот после тоа само да се гласа. Се уште не е сигурно, мене ако ме прашате, мислам дека треба да се направи се, изборите да се одложат, да се формира политичко експертска влада која што ќе спроведе корените реформи во Република Македонија. Затоа што изборите вака недобро подготвени, без прочесен избирачки список, без парламентот да расправа за избирачкиот список дали е во ред или не е,
да се оди на избори нема да биде решение за надминување на кризата или за почеток за надминување на кризата. Да, тоа е голем проблем, навлеземе во еве криза. и да дојде таа порака за која што зборувате од состанокот на Могерини со амбасадорите и да се дојде до повторно одложување од извесен период, нема ли повторно да дојдеме во оваа ситуација? Па нема, ако се формира политичка експертска влада која што Да. се разбира дека ќе биде само се поддржана одложи. и доколку се дефинира нов термин наредната година да бидат изборите заедно со локалните избори, мислам дека година дена би било доволен период со сите отпори, со целокупната блокада што ја има сега ВМРО ДПМН над сите институции, мислам дека полека може да се осамостојат дел од институциите. Како можеме ние да одиме на избори сега, ако се е под контрола на двете политички партии, ако било каква деформација, газене на принципите на демократијата или кршење на изборните правила, на кого ќе се жалите вие? Кој суд ќе пресуди дека тоа што сите го виделе дека е прекршување изборните правила, тоа нема да биде потврдено. Ние сосема јасни се сега по тезите што ги влече специјално јавно обвинителство, а гледаме сите каква блокада има од од судовите, од Советот на јавни обвинители, од медиумите и во целина од партиите на власт. Практично имаме тотална блокада. И во едни такви услови сега додеме ние на избори, мислам дека тоа е да учествувате во некој веќе однапред наместен надпревар кога се знае резултатот. Резултатот ќе биде 3:0, службен ќе биде за ВМРО ДПМН и ДУИ. Оваа ситуација на нив ви одговара и затоа ДУИ сега поради негативната тенденција на рейтингот и тие брзат. Но повеќе од јасно е дека ако добијат сигнал, сепак огромно е влијанието на странскиот фактор на ДУИ, тие можно е да го променат ставо, но досега бил тој став нивен усогласуван со ставот на меѓународниот фактор. Тука секојаш ДУИ била во некој начин заштитена и ќе ги респектират и нивните определби дека треба да се оди на избори, но очекуваме од гаранторите на Праженскиот договор сепак да бидат крајно реални, објективни при проценката што во текот на утрешниот ден ќе ја објават. Господине Сугаревски, до вас малку поинаку ќе го поставам прашањето дали СДСМ ќе оди на избори на 5 јуни. Може би се очекуваше по јасен став од страна на партијата, иако неколку пати господин Заев рече дека се подготвени СДСМ за избори на 5 јуни, доколку се исполнат сите услови. Добро, значи, пред да го одговорам прашањето, сакам да кажам една работа врзана со 5 јуни, бидејќи истиот проблем беше со носењето на одлуката и за 24 април. Тврдам, правник сум и тврдам, дека и овие одлуки две кои што ги донесе парламентарното мнозинство, значи еднострано, се противуставни. Не може да има распуштање на парламентот со одложено дејство. Тоа го нема никаде, меѓутоа за жал овој уставен суд спија во Република Македонија или работи како што ќе му каже врхушката на ДПМН. Тоа е околу тоа. Кога зборува господинот Заев и било кој функционер од СДСМ, зборуваме ние дека партијата е подготвена за избори. Зборуваме како партиски подготвена за да се спротистави на овој класичен режим. Но за нас што е многу важно, она што безброј пати е повторено, а тоа е прочистен избирачки список, регулација на медиумите. Значи, сега вие можеби ќе ми речете мене да имам уште 2 дена. Едната работа одма сакам да расчистам. Не е до собранието. Што е до прочистувањето на избирачкиот список е до Државната изборна комисија и тие треба да се произјаснат. Дали до 17 април, до 17 април дали ќе го прочистат избирачкиот список или не. И тоа тие треба да излезат и да го соопштат. Тоа е едната работа. Втората работа, денес имавте прилика да видите како и до последниот ден за нив, 5 јуни, односно 7 април, се бориме да, еве денеска, согласно она што ни беше дадено и го поддржавме, тоа е законот за аудиовизуелни и медиумски услуги, кој што беше, се разбира, даден од страна на новинарските здруженија и за нама, Собранието на Република Македонија, за жал, повторно не помина. Не помина, го елабориравме, имавме поддршка од 34 пратеници и парламентарното мнозинство со ВМРО ДПМН го одби и овој закон. Значи, овие не сакаат воопшто да преговараат за ништо. Работните групи ги обструираа во делот на медиумите, вклучително и Ванхауте, така да тие сакаат на избори да се појди пошто-пото, по секоја цена, без да се регулираат овие две прашања. Овие две прашања мора да се регулираат за да има фери демократски избори. Тоа е ставот на СДСМ. Дополнително, во овие 2 дена, по согласно тоа како ќе се развива работата, партијата ќе има јасен став. Инаку,
Значи за нас и што тогаш кажавме, прифатлив е било кој терен вклучително и 5 јуни. Но Меѓутоа, мора сега да не се решат можете овие работи. Сега не можете да кажете дека СДСМ нема да оди на избори на 5 јуни бидејќи тие не се решени, затоа што во овие 2 дена многу тешко дека ќе се реши. Ние ќе направиме се во овие 2 дена колку што може. Денес беше законот. Значи, скратена постапка. Еве, значи нема да се реши. Значи медиумите нема да се реформираат бидејќи денеска беше одбиен тој предлог да влезе во собраниска процедура. Тие воопшто не сакаат да дискутираат за тоа. Тоа е проблем. Ние на работни групи се. Ние се надеваме еве до среда по нивниот термин кој што го кажуваат 7 април дека треба да се распушти собранието. Значи, кога зборуваме ние, не бегаме од избори, не се плашиме. Јас сакам тоа јавно да го кажам за македонската јавност да го знае. СДСМ е спремна на избори, СДСМ на нормални избори ќе победи. Тоа сум сигурен. Затоа мора да се реши да се прочисти избирачкиот список. Она што СДСМ го зборуваше дека е проблематичен, Дик го потврди со тоа што 330.000 имаме сомнителни записи. Само малку пред избирачкиот список, само за медиумите уште еднаш да констатираме дека значи медиумите не се проблем и да не се реформираат, не е тоа причина за вие да решите дека СДСМ нема да оди. Проблем се и тие мора да се решат. Нема кога. Може да се решат и утре и среда, може во скратена постапка да дојде на итна седница. А како кога е одбиен веќе тој закон? Значи може да се даде друго законско решение слично на ова. Уште денес може да се даде. Уште вечер може да се даде. Уште утре може да се даде. Среда може да се даде. Во скратена постапка со одржана комисија се носи закон и одма може да биде имплементиран. Роковите го дозволуваат тоа. Политичка волја, не знам каде политичка волја, ќе има РДПМ, нема, веројатно нема ни да има. Добро, ајде сега за избирачкиот список. Рековте и вие дека во собранието многу малку може да се решаваат работите, иако имаше голема надежда дека таму ќе се решат некои работи со оглед на тоа што преговорите како што однапред претходно беа поставени да се договорат прво 4 партии, па потоа да одат низ институциите, пропаднаа после последното одложување на изборите. Значи, што можеше собранието да направи врска со избирачкиот список? МОС предложи измени во 4 закони за да се стигнат роковите за прочистувањето на списокот, но никој од партиите чии претенции седат во собранието не се изјасни во врска со тој предлог на МОСТ. Цивил излезе со анкета во која што вели дека над 70% од граѓаните не веруваат дека изборот ќе се прочисти. Дик вели дека е при крај со теренската проверка, иако требаше веќе таа да заврши. Ако влеземе во роковите, не знам колку ќе можеме да заклучиме дека може да се стигне. Да не зборуваме за тие 124.000 кои што требаше да се проверуваат, па председателот на Дик рече дека ќе се најде начин да се проверат, но веќе не се спомнуваат. Како со овој избирачки список, што може во собранието од ова да се заврши? Трајанов од вас. Па денеска Демократскиот сојуз побара Државната изборна комисија да достави извештај до парламентот, да видиме до каде е со прочистувањето на избирачкиот список. Може би формално правно тие нема таква обврска, но ако сакаме парламентот да отвори расправа и да ги соочиме аргументите, граѓаните да донесат суд во јавноста преку медиумите, дали навистина е прочистен избирачкиот список. Повеќе од јасно е дека тој не може да се прочисти. Едноставно нема време за таа работа. Тек сега некакви проверки вршат кои што се половични, кои што не може да дадат конечни резултати, бидејќи целокупната процедура на прочистување треба да се одвива преку институциите. Тоа значи преку Министерство за внатрешни работи, во управна постапка, не е можно. Јас повеќе пати тоа го кажам, дека треба 3 до 4 години ако сакаме да имаме прочистен избирачки список или попис да се направи. Тоа не е возможно да се направи, но очекуваме ние делумно да се прочисти, доколку има навистина фантомски гласачи, тие да бидат одстранети од избирачкиот список. Доколку има можност за да гласат некои за тие што долго време се одсутни од Македонија, никош не гласале, требаше и тие да бидат прочистени. Или други начини на кршење изборните правила. Ние само инициираме специјалното јавно обвинителство објави. Тоа јасно го кажа, дека 15.000 има ново креирани матични броеви, што е абсурд. Немаме ние информација дали Министерство за внатрешни работи тие ги елиминирало. Натаму најдоа лични карти, 30-35.000 лични карти. Не ја знаеме судбината, дали тоа значи дека имаме ние гласачи кои што не треба да бидат на избирачкиот список. И за тие работи нема доволна информација во јавноста. Јас затоа повикувам Државната изборна комисија сите овие работи, сите овие аспекти да ги презентира пред парламентот. Парламентот да има основа за што ќе разговара, ќе расправа. Независно што работи се решаваат на друго ниво, со посредство на странскиот фактор, сепак
Ние ако сме држава, треба да се однесуваме и одговорно и државнички и еднаш да расправаме во парламентот за суштински работи. Се сложам дека тој само една силна гласачка машинерија, каде што имаме мајоризација од две политички партии и ако нема некаков договор, сите други не можеме да направиме мнозинство, 62 пратеника, за било што да промениме преку носење на закон или некакви други одлуки. Во суштина, ситуацијата е доста сложена и затоа ние зборуваме дека Македонија е во системска криза и не треба да одиме на избори, бидејќи работите дополнително ќе се усложнат во Република Македонија и тоа ќе значи дека застој во евроинтеграцијските процеси. Не можеме да зборуваме како што има најава денеска од амбасадорот на Соединетите американски држави дека е клучно да влеземе во НАТО. Тие се добри пораки, но нема сила во Република Македонија кој што ќе ги движи тие процеси. Ние веќе неколку месеци не зборуваме за Европска унија. Блокирани се сите реформски процеси во Македонија. Не зборуваме за НАТО затоа што нема шанса ако еден од битните предуслови Македонија да биде пред се демократска држава, не можеме да влеземе во НАТО. И тоа ќе биде пречка. Независно што го имаме спорот со Грција, бидејќи има напори сега тој спор да се надмине, но клучно е што ние немаме реформи во насока на зајакнене на држава, на институциите, јакнене на сите елементи што чинат на држава, туку ние практично сега сме, да не кажам груб збор, заринкани како држава. Во крива насока се движиме. За тоа да го исправиме треба нови луѓе, треба да дадеме шанса на млади, способни, стручни кадри и треба време. Господине Сугаревски, околу избирачкиот список, што е тоа што може да се направи и врз основа на што вие ќе го носите тој јасен став кој што се очекува во наредните дени пол-два? Добро, значи претходно кажав, Државната изборна комисија е надлежна за избирачкиот список. Ние во собрание со големо мнозинство ја гласавме, поготово делот на експертите, така да мислам дека најдобро не за сите политички партии, туку за граѓаните да ДИК излезе и соопшти јасно дали може до 17 април да го прочисти избирачкиот список. Јасно и гласно тоа мора да го каже за сите да имаме реална информација до каде се најдува и теренската проверка и административната проверка и тие, така малце бегло ги спомнавте, тие 124.000 гласачи за кои што ние не сме се откажали и се држиме на изјавата на председателот на Државната изборна комисија кој кажа дека дополнителни консултации вршат во ДИК и дека тие мора да бидат проверени. И ние стоиме на ставот дека и тие 124.000 мора да бидат проверени. Зошто го велам ова дека ДИК треба да соопшти? Ние, како политичка партија, имаме наблюдувачи на теренот. И баш она што цело време се спомнува од страна на ВМРО ДПМН преку соопштенија, за жал, дека не постојат фантоми, тоа не го немаат нашите констатирани. Напротив, се соочуваат со сериозни проблеми во делот на проверката. Зборувам за теренската проверка. Така да, јасно го повикуваме ДИК да излези да соопшти до каде е нивната работа и дали до 17 април, согласно рокот, кога треба да биде ставен на увид избирачкиот список, ќе ја завршат проверката или не. Зошто велам ДИК не собранието? Затоа што, независно и да има предлози, собранието може да ги донесе тие предлози, доколку се има политичка волја да се разбира, но за спроведување на прочистувањето на избирачкиот список исклучива надлежност на Државната изборна комисија. Само ако може една збор. Само парламентот може да ги одложи изборите. Затоа ја инсистирам парламентот да расправа. Ако Државна изборна комисија потврди дека не е завршено се што е неопходно за избирачкиот список, не е прочистен, не е кредибилен, тогаш само парламентот треба да се произнесе. Повикуваме што го давам, зборувам за тоа дека во овие 2 дена, иако пак ќе кажам за мене таа неуставна одлука, меѓутоа е очигледно е дека на мускули се тера, зборувам за овие 2 дена. Дори има можност за парламентот да донесе јаве трета, четврта неуставна одлука. Трета, четврта. Дека е неуставна, јас инициирам. Да, иницијативата и на тоа сакав и да се повикам на твојата иницијатива. Господин Грчева. Па знаете, го прашавте пред малку колегата Сугаревски дали е СДСМ подготвен да излезе на 5 јуни и мене не ми е важен тој одговор. Мене ми е важно дека Македонија не е подготвена. Мислам дека адресата на која што треба да се упати таквото прашање е дека Македонија не е подготвена. Тука, впрочем, и не ми се важни интересите на 1, 2, 5 партии. Македонија дефинитивно, да ве подсетам дека нашата препорака е условена. И не е условена само со фери демократски избори, кои што исто така се проблем, еве заради сите овие работи што ги зборувавме. Меѓутоа, што е со итните реформски зафати, на пример?
Она што го зборувате, МОСТ дава предлог да се коригираат неколку закони заради ефикасно спроведување на изборниот процес. Да се намалат роковите од година и полно 70 на дена. Па ние тој изборен законник, новиот, кој што го гласавме минатата година, си помина без ниту една дискусија, речи си ниту една дискусија. Премногу му даваме значење на собранието, а ние сме таму во улога на некој што чека нешто да му биде донесено. И вие, гледам, инсистирате на тоа што може собранието да направи. Разберете дека ние имаме еден недемократски амбиент во тоа собрание. Ние не одлучуваме по примерот на европските демократи, каде што ќе видите дека за еден закон гласа половина, да речеме, од опозицијата и половина од мнозинството. Кога сте виделе таква ситуација кај нас? Кај нас се знае семафорот каков, или е зелен или е црвен. Значи, очекувањата се преголеми. Јас би сакала да се отворат, барем како дебати пред јавноста, за да се знае точно што е исполнето, што не е исполнето. Но очекувањата се преголеми. Значи, собранието е ставено на стендбај. Она што може, и може би с истата таква надежност, која што ги спомнувате овие сите закони да се спроведат овие 2 дена, може би наитно треба корекција на изборниот законник да се направи. Тој треба повторно да влезе во собраниска процедура, бидејќи, да ве потсетам, тука е зацементирана нашата иднина, иднината на овие млади луѓе овде е зацементирана. Ви имате една партократија во која што не можете да се тргнете од 4 партии, кој што кога ќе победи било кој, станува еднопартиски систем. Полошо до нешто го имавме во старата држава. Значи, пржино, она што е мојата најголема замерка, ја зацементира тио да се ги зацементира. А фала Богу, колку имаме ние демократски капацитети, оно што е на власт се однесува, победникот добива се, другите губат се и толку. Значи, треба една изборна единица, една изборна единица и ништо заврши таа приказна. Едноставно тоа знаете, вие сега за многу завршени приказни ние тука зборуваме. имавме цела емисија во која што зборувавме зошто треба да е една изборна единица. Мора да има една изборна каде се наоѓаме сега? Јас инсистирам на тоа што може да направи собранието, бидејќи не гледам на кој друг начин за овој кус период може нешто да се постигне. Собранието може и на крајот да се на краиштата да биде јасно дали ќе направи нешто собранието или не. Собранието може да се обиде во овие 2 дена. Еве, да ги стави, да речеме, препораките на Венецијанската комисија, да ги извади. Но дали тоа ќе се случи, имате ли таква информација, да не теоретизираме само? Знаете што треба се да? Собранието треба да отвори расправа. Пратеничката група на СДСМ со подршка од другите пратеници што сме таму, можеме да ставиме одлуката за распуштање на парламентот на расправа и да го одложиме датумот. Да преовладат аргументите дека Република Македонија со овие избори ќе завлезе во уште подлабока криза, дека е доведена во прашање еднината, просперитетот на државата, доколку се одржат хаотични избори, каде што повторно, ако се случи изборен фалсификат, тогаш ние немаме иднина, немаме перспектива како држава. Тоа треба да биде главен основ зошто ние треба да размислуваме државнички, зошто треба да ги ставиме на преден план интересите на граѓаните на државата, а не партиските интереси. Досега сите партии и 4 партии што се сите првенствено тргнуваат од тоа дали одредено законско решение одговара на партијата. Се дури така размислуваме, мислам дека немаме перспективи да одиме напред како држава. Значи, би било сугестија, еве тука е координаторот на СДСМ, утре да подготват предлог на одлука за одлагање изборите, за кое што ќе расправаме, ако треба 2 дена ќе расправаме, да ги убедиме граѓаните. Граѓаните да бидат тие што ќе одлучат, пресудат дека нема услови за избори и дека изборите не се излез од кризата. Само на тој начин. Тоа е конкретна работа за која што можеме да расправаме. Се друго, дека ќе расправаме за изборни закони, дека ќе расправаме за медиумите, мислам дека не, тоа е невозможно. Или дека ќе чекате во неизвестност на сигнал. Бидејќи парламентарното мнозинство ќе гласа против било кој закон. И не можеме да го ставиме на дневен ред. А со 20 претеници, ако побарат итна воредна седница со социјалдемократите, тогаш ќе имаме расправа за ова прашање и да видиме како ќе се одлучи на крај. Сепак може повторно да мајоризација да има на партиите што се сочинуваат власта, но може би поинаку ќе реагираат. Сугаревски?
Може. Значи, добро, прво околу делот на овие дел измени кои што беа спомнати, значи собранието е во постојано заседание и може секогаш да функционира, дури навечери од 24, може председателот на собранието да свика седница за било каква одлука, закон или било што. Околу делот, значи јас неколку пати кажав, во двата наврати, еднострана одлука беше од ВМРО ДПМН и ДУИ донесена за ставање на термин за распуштање на парламентот и одржување на избори. Значи, нити гласавме, нити предлог дадовме. Минатиот пат, кога се одлагаше од 24 април за 5 јуни, пратениците на ДУИ и ДПМ и неколку независни пратеници поднесоа барање за таква седница и за сменување на одлуката. ВМРО ДПМН и гласае. Иако претходно не убедуваја дека 24 април јас колку што сум учествувал и на координацијата претходно се кажав дека нити носиме таква одлука, нити предлагаме таква одлука, нити гласаме таква одлука. Што тука имаме кристално чист став. За нас најбитно е избирачкиот список да биде прочистен и да се регулираат медиумите за избори. Партијата е спремна и тврдам дека на регуларни избори СДСМ ќе победи. Тоа го тврдам. А за давање на одлуки на ова има ВМРО ДПМН може слободно како два пати го направи тоа, може и трет пат да го направи сега ако смета дека не се исполнети условите. Значи СДСМ немаме потреба ние да даваме предлог за да се менувала значи во нова неуставна одлука ние да влеземе сега. Ајде не 5 јуни, 10 септември. Па мислам собранието не е пазар и тоа ВМРО ДПМН одамна требало да го свати. Дека не може да се поигрува со нешто кое што за жал во Република Македонија од прва институција тие ја прават да биде последно. И затоа, значи, нити на 19 јануари, нити на 7 февруари дадовме предлог, нити гласавме за предлогот нивни. Тоа што си носеа, тоа пак, ако мислат дека треба кај нив, истата за жал, ситуација како ние минатиот пат, значи ние во собранието сме влегли исклучиво за спроведување на Пржински договор. По Пржинскиот договор точно беше дека стоеше 24 април, меѓутоа претходно стоја многу други работи кои што требаше да бидат реализирани. Тие до ден денес се уште не се дел реализирани, затоа како услов СДСМ го поставува за минимум фер услови. Тоа се прочистување избирачкиот список, регулација на медиумите. Инаку и Сол за спомна, значи имаме од прибе работи кои што треба да се спроведат, не е мрдната работата, тука да бидеме начисто, на што како акцијски план го даде владата на Република Македонија, апсолутно ништо. Сега пред неколку дена имавме средба со Антонио Милошевски околу спроведување на она што прибе го имаше кажано уште пред година дена. Апсолутно нема почетна точка работата да мрдне и затоа кога зборувам за СДСМ, зборувам за два клучни моменти, а тоа се прочистувањето на избирачкиот список кој што е најважно и се разбира регулација на медиумите, бидејќи очигледно е дека во последните денови ако имате прилика да видите по провладените медиуми, страшно имаме дезинформирање на населението со она што се случува. И затоа тие два аспекти се на нас најважни за да има фери демократски избори и за граѓаните тоа е најважно, не само за политичките партии. Инаку имаме критериум, се извинувам и ќе завршам тука, дополнителен каде што вели одвојување на партијата од државата, да не го забораваме тоа. Видете господинот Груевски, од председател на ВМРО ДПМН оди пушта објекти кои што се прават со државни пари. Каде сте виделе вие министрите да се исповедаат на председателот на партијата? Министрите се слуги на граѓаните, а не на председателот на партијата да кажуваат за проекти до каде. Тој е председател како што е Заев председател, како што е Павле Трајанов председател, како што е председател Али Ахмети, значи нема дополнително одење и троши, тоа е одвојување на партијата од државата, а не напуштање на објекти. Емил Димитриев седи на трета столица, Груевски седи на прва столица. Тоа мислам е дополнително. Меѓутоа ние велиме дополнително за овие два кои што се сериозни. Без нив не може да се случат во Македонија фери демократски избори. Само би дополнила во полза на ова, еве замислете кој е тоа одвојување на партијата од државата, нек ни објавува дуи дека излегуваат неизините министри од владата, не се бара од Емил Димитриев изјава, се бара од шефот на партијата. Сега замислите која е таа карикатурална ситуација. Зошто е тој повикан? Но би се надоврзала нова. Не може ниту СДСМ, бидејќи се стави како предводник на таа некоја опозицијска јавност и на граѓански движења, во насока на демократизација, во насока на пробив во ова општество, не може да се амнестира од целава ситуација и пасивно да чека што ќе се одлучи во среда. Ми се чини дека би било многу добро, дека би било и политички коректно, но и кон граѓаните коректно да се каже. Не, Македонија не може да иде на уште едни фалсификати избори. Ние нема да седиме мирно за ова работа. Нема да чекаме единствено во парламентот дали ќе бидеме надгласани или не. Туку
нема да има избори до исполнување на сите овие критериуми без додатно поигрување со било какви датуми. Ушто и кога се одложуваше предходниот датум, јас гласно зборував дека нам не ни треба уште еден таков датум. Нам ни треба исполнување, знаете, кога работите било која работа, еден проект кога работите. Вие не можете да кажете, уште не сте го почнале сагам проектот, на 5 јуни презентација ќе правам на резултатите од проектот. Каде го има тоа? Тоа е несериозен пристап. Јас тоа цело време го зборував на говорница барем 10 пати. Значи, овој пат не смее да има играње со датуми. Не смее да има играње со датуми, треба да има се исполнето за да може да се оди на избори. И мислам дека не е доцна да излезе опозицијата и јавно да каже барем изборите да бидат една година, например, одложени. Дали со локалните избори, дали во нивниот редовен термин 2018, нова е поигрување. Знаете, колку и да не се согласувам со тоа теза дека се стои во државата, но навистина стои. Навистина, еве, нашето работење во парламентот веќе не е со таков квалитет. Само уште еден битен момент. Да. Значи, сакам малце да ја вратам назад топката, да не заборавиме дека овие предвремени парламентарни избори, кога и да се случат, ги предизвика СДСМ со објавувањето на бомбите. И тука да нема ни еден дилема. Меѓутоа, кога зборуваме за учество наше на избори, СДСМ, значи нема да учествува на криминални наместени избори повеќе. Тоа ни една заблуда не треба Груевски било кој од врхучката да имаат таму. Тоа нема да се случи. И затоа нашето инсистирање е независно. Сол за спомна датуми. Во неколку наврати амбасадорите зборуваја за квалитет на избори, не зборуваја за датуми. Не беше спорен ни 5 јуни. Спорно е што во изминатиот период нема политичка воља, ниту еден проблем да се... Очигледно е дека ако Груевски и ВМРО ДПМН толку доминантно се чувствуваат, зошто да не сакаат и да немаат воља да се прочисти избирачкиот список? Зошто? Зошто да не се реши медиумскиот простор? Па не може хаварија на функционери видни на СДСМ да му се случува на провладените медиуми. Тоа не може никој да го дозволи понатаму. На криминални наместени избори нема нити да не наветат, нити ќе се случат. Тоа сум повеќе од сигурен. Но еден битен момент, една реченица. Но сепак е куса е времето. Ние се трчаме да исполниме нешто во многу куса временска рамка. Не можете вие еден избирачки список кој што е филуван, кој што не е прочистуван со години, дури со децении наназад, да очекувате, еве јас сум информатичар, значи, да очекувате дека сега 13-15 бази, кои што се исто така неконзистентни и неточни, ќе ги укрстите и вие ќе добиете нешто валидно. Не можете да добиете. Значи, на многу луѓе им беше јасно дека самите термини се проблем по себе. Не само политичката волја која што нема, евидентно. Меѓутоа, и самите термини беа спорни. Затоа и добивме вакви избрзани решенија, како изборниот законник, кои што беа абсурдни. Основата на договорот е да заврши со предвремени парламентарни избори. Значи да заврши целокупното, меѓутоа не може само еден дел од договорот да важи, другите да не важат. Добра. Очигледно нив беше битен до 4 април или 5 јуни. Бидејќи инсистирам да ги расчистиме работите околу тоа што може да направи собранието, повеќе пати повикува да се зборува за иницијативата која што обвинителството е поден за измена на Законот за заштита на сведоци. Трајно вие тука имате повеќе знаења и искуство и можете да ни кажете што се ќе направи овој закон за работата на специјалното јавно обвинителство, дали може да се очекува да биде? Прво, јас предлагав измени на Законот за заштитени сведоци. Тогаш парламентарното мнозинство го одби со ветување дека ќе подготват нов проект и дека ова прашање ќе биде разрешено, бидејќи тука има злоупотреба на заштитените сведоци. Ако ви подготват сведок кој ќе биде заштитен, дополнително ако извлечат од прислушуваните разговори некаква информација и на вас не ви бегат 5 години затвор. И тука сум јас околу тоа прашање многу предпазлив. Заштитени сведоци секаде каде што се користени тие предмети треба да бидат предмет на анализа. Како што ги отвориме досијата за околу поранешните соработници на службите или илустрацијата, треба исто така да ги отвориме сите предмети каде што има користено заштитен сведок или каде се користени системите за прислушување како доказ. Мислам дека не треба да се брза околу ова прашање. Го проучив законот што го предлага специјалното јавно обвинителство, тие се во право, ако важи законот за другите обвинители, да можат да предлагат некој да биде заштитен сведок или сведок на правдата или загрозен сведок.
Мислам дека тоа право треба таа можност да има и специјално јавен обвинител. Јас кога сме веќе кај специјалното јавно обвинителство, мислам дека ние деновивме сме сведоци на хаварија на целиот судски систем. Прво сум за презумпција на невиноста и не сум за јавна бламажа да ги сликаме тие што за кои што се осумничени или започнува некаква постапка, но 10 години така постапува партиите на власт. Секој што е политички противник го дискредитираат со апсење, па делење на медиумите видеоснимка и имаме целосна дискредитација на сите они што треба да бидат дискредитирани. Така да, у тој дел сигурно дека има различни тези, но битно е што имаме сега информации, очекувам специјалното јавно обвинителство да ги објави, дека таа управа за оперативна техника и покрај промените и покрај доаѓањето на министрот за внатрешни работи од опозицијата, таа продолжила со кршење на правата на граѓаните, вклучително и кршење на правата на специјалните јавни обвинители на целиот тим. Значи, преземани се посебни истражни мерки без било какво овластување или судска наредба. Во тој дел очекувам специјалното јавно обвинителство тоа јавно да го презентира, доколку се покажат точни тие информации, за да видиме ние со кој си имаме работа, како држава, како народ. Дека некој ќе презентира сепак заради сензитивноста информациите, очекувам специјалното јавно обвинителство во текот на утрешниот ден да излезе со информации се како се тие и натаму предмет на обработка специјален јавен обвинител. Значи да биде блокиран во сите активности што ги презема Тоа значи дека некој комплетно го следи нивното движење, има контрола на тоа што се договара внатре во обвинителството или некаде на друго место. Значи, таква е ситуацијата. Може тоа да биде основа или повод странскиот фактор да се загрижи и да даде реална оценка дали ние треба да одеме на избори. Инаку се сложам дека датум не треба да се определува кога ќе се одржат следните избори. Слугаревски, министерот за внатрешни нема ваква информација, ова што го мислам, дали вие имате информација, не можете вие во негово име да зборувате. Само што ги слушнав. Значи, кога зборуваме за специјалното јавно обвинителство, Павле го објасни законот за заштита на сведоци, тој дојде на барање на специјалното јавно обвинителство во собранието и сега замислете нема иницијатива. И да ја покрениме како иницијатива, ќе заврши со 35-6 гласа. 34-64. Да, 34-64. Дополнително. Кај беа обструкциите? Значи, пред 2 месеци, мислам или 3, специјалното јавно обвинителство до собранието побара закон за јавно обвинителска служба. Стоеше неколку дена, го поднесовме. Исто помина како денес законот за медиум. Значи, цело време се прави обструкција некаква, се со цел да онај што согласно договорот од Пржино, каде што Груевски е подпишан, не може да се реализира. Да го оставиме специјалното јавно обвинителство да работи. Ние ни бараме ни плюс, ни онај што му е работа, независно кој се огрешил према законот, да одговара. Ни повеќе, ни помалку. Така да сега извештајот, ако гледаме кој што господијата Јанева го има доставено до собранието, е многу јасен. Не сакаат да се разгледува. Замислете, не е утврден дневниот ред на Комисијата за политички систем, господинот Ѓорчев вели нема услови да се гледа извештајот. Господијата Солза вели нема извештај. Еве вака, значи, моето мислење е малку поинако. Тоа е коментарот на господијата Солза Грчева, која вели дека треба господијата Јанева да се појави. Се ставам во улога на господијата Катица Јанева, кога јас би имала толку материјали и толкава сигурност кај себе. Јас никогаш не би испуштила приликата да се појавам на говорници, да тоа на граѓаните им го соопштам. Можеше еден убав говор да каже што значи, до каде се отишло во корупција во нашата земја и така натаму, таа го испушти тој свој моментум. Па имаше тука не била доволно елоквентна, па не можела да зборува, па требала да прати некој друг. Тоа не е точно. Значи, она требаше да се појави по мене по собранието, затоа што не ни се обраќа нам пратениците, се обраќа на граѓаните преку таа говорница. И ако имаше многу што да каже, требаше да го каже. За извештајот зборувам. Значи, извештај има формално, на неколку страници извештај. За мене тој извештај е многу лошо направен, многу лошо срочен, се гледа со една немарност, едно непочитување кон институцијата собрание. Јас од неја не можам да исчитам што е се направено и која намера има што да работи. Значи, без воопшто да навлегувам
во потребата од специјално обвинителство. Апсолутно, тоа го гласавме сите. Меѓутоа, јас лично бев единствената наговорница која што излегов и реков дека не сум срекна со кадровскиот избор на Катица Јанев. И се уште си стојам на мојот Само збор. Кусо, ако имате, Само затоа Кусо, што да, сакам да имам, дадам затоа збор што на... сметам дека она што специјалното јавно обвинителство се што треба да отвори да направи во судниците, не во собранието, затоа што кога го видиме членот 7 од Законот за специјално јавно обвинителство, наведено е таму дека дел работи кои што се водат како доверливи информации или класифицирани податоци, не може таја да ги изнеси во собранието на Република Македонија. Владо Кузмановски, да го слушнеме Владо Вие Кузмановски можеби не може да барате, други може да барат. Значи јас можеби ќе побарам. Значи Мислам не дека направи тактичка грешка што не се презентираше на голема врата пред јавност. Дали треба да има притвор за началникот на петтата управа? Апелациониот суд денеска се изјасни дека не можело воопшто жалба да се поднесе од страна на Кривичниот совет специјалното. ја фрли назад топката на Кривичниот совет. Во претходниот коментар кажав таа управа и натаму за оперативна техника која што извршува исклучително сложени задачи кои што се битни за безбедност за одбраната на Република Македонија. И наместо да ги извршува тие функции, таа беше ставена во функција на кршење на човековите права и слободи, голем број носители јавни функции, опозицијата, новинари, обични граѓани беа предмет на прислушување и затоа имаме сега на тотално хаотична состојба каде што неконтролирано се објавуваат информации кои не се од јавен карактер. Тука затоа што знаеме дека тие информации ги има и Министерството за внатрешни работи, претпоставам и владеачката партија, дел можеби не целокупните материјали ги има и опозицијата и затоа сега имаме неконтролирано објавување информациите. Секој треба да се сноси одговорност, бидејќи началникот на оваа прва управа е директно одговорен за законито работење. Тој не смел да дозволи без судска наредба да се користат овие системи за прислушување, затоа ќе се сноси одговорност. Не можам, бидејќи се работи за поединечен случај, сега да инсистирам притвор или така натаму. Важно е, треба праксата до сега била секогаш кога бара јавниот обвинител притвор се спроведувал. Значи, судот, односно судија за претходна постапка носел одлука за притвор. Сега имаме, затоа зборувавме, целосна блокада на целокупниот судски систем. Несфатливо е за мене судот, јавното обвинителство или уште повеќе судскиот совет да се меша во сите овие работи. Да покривате суставен суд, да создавате уставни законски можности председателна држава да може да помилува тие што ги кршели изборните правила, тие што вршели или ќе вршат тероризам или пак Нема да може според педофилија. обяснувањето на професор Шкарич, немаме време сега за Да, имаш за дискусија, но ако сакаме ефикасна постапка, без да се влие на сведоците, без да се усложнуваат субирањето на другите докази, сигурно дека една од мерките е притвор. Судот, Но не е така, затоа што многу уставни авторитети тоа го спори и рекоа дека е добра пракса што не се досудува притвор во Да, секоја... ама проблем во пракса да кана се тоа досега, секогаш кога побарал јавниот обвинител, судот определува притвор. 278 Инаку, случаи, 273 се одредени притвор. Има притвор, Јас сум ама против. кој ќе? Значи јас генерално сум против измисленото кривично дело јавна бламажа, да го дискредитирате, уште помалку да се определува притвор за да има јавниот обвинител да прибира докази. Ако има докази цврсти, тогаш нека си тече регуларно постапката и ако има остои дека тој ќе ја попречува истрагата, тогаш треба да има притвор. Но не е возможно да водите постапка во услови кога имате целосна блокада на системот во Република Македонија. Ако другите институции не се работуваат со специјалното јавно обвинителство и за тоа нема да понесат никаква одговорност, тогаш мислам дека не треба да бидат преголеми очекувањата дека ќе започне процес на расчистување на криминалот, на тешките облици на криминалот во Република Македонија, уште помалку ќе ги расчистиме кршењата на основните човекови права и слобода. Така да конкретен случај и за него не би било добро сега да бараме едно или друго, сепак нека одлучува судот. Ајде. Ке дадете предност на дамата. Прво мислам дека Македонија води во притвори и тоа треба да стане една заборавена пракса. Само во крајна нужност треба да се досудува притвор. Неколку познати авторитети од областа на уставното право ја пофалија праксата дека
еве сега дуваат нови ветришта, па не мора за се да се доделува притвор. Но ќе го потсетам колегата Павле дека делот кабаетот, односно делот обструкциите кон Катица Јанева, односно и не треба да велиме Катица Јанева, иако она во прво лице еднина си го напишала целиот извештај само за себе, без да споменува специјално јавно обвинителство, но ние треба да бидеме конзистентни да го употребуваме специјалното. Ние изгласавме закон кој што е обструкција сам за себе. Значи, ние изгласавме закон. Имаше неколку само дискусии дека ние носиме лош закон. Навистина ни беше даден во 5 до 12, навистина немаше време амандмански многу да коригираме, но факт е дека самиот закон што ние го дадовме по кој што ќе работи тоа специјално јавно обвинителство има низа на ограничување и без да и се прават никакви обструкции. Тука не се знае што е јавно, што е специјално јавно обвинителство. Не се знае нејзината надлежност точна над предметите. Еве сега, тоа е најголем проблем. Цело време се во препукување со јавното обвинителство, дали тој предмет спаѓа во едното или во другото. Потоа ја ставивме во шаките на... Што е надлежност одлучува специјалното јавно обвинителство? Да, но надлежност е за прислушкувани разговори меѓу 2008 и 2015 година, да не заборавиме, во членот 5. Значи, од таму излегуваат тие недоумици. Понатаму, ние ставивме во рацете на целиот правосуден систем на кој што не му веруваме. Дури советот на јавни обвинители утре може и да ја разреши, ако не знам, сега не може политички, не би требало да може. Но законот може предлог да собранието ја бира двотретинско мнозинство и никогаш нема да се случи тоа. Но испорачавме лош закон и без да има обструкција, а ги има, ние испорачавме еден многу лош закон. Значи, сакам само да дополнам за делот на притворот многу кратко. По-кусо за тие уште две прашање, да, значи мерка притвор има. Само за заменета со кој не притвор. Судијата во претходна постапка го изрекол. Кои леснителни околности дополнително кривичниот совет и апелација денес ги има видено, само тие знаат и за едно општество не е добро сега ние да судиме и од емисии од се дали ваков притвор или онаков треба. Но за притворот треба една работа јасна да биде, а тоа е дека се изрекува или заради бегство, или заради влијание на сведоци, или заради повторување на делото. Очигледно тие има нешто најдено, дури и самиот судски систем, за да и кој ќе притвор изречат. По некои од овие три се основи за да има таква гаранција за да не можеш да влијаеш на сведоци. Затоа што колку што знаме тој беше уште директор на петтата управа. Што е чудно. Што остава простори за повторување на делото и за влијание на сведоци. За бегство не ми навлегувало така да. Меѓутоа она што Павле го кажа и тука би завршил, мислам дека не смееме ние суди да изигруваме сите, значи судници да се прават и во емисии во се. Да оставиме и на специјалното јавно обвинителство и на судовите, очигледно е дека излегуваат работите. Осомничени лица од врхушката на власт има многу. Значи јас имав критичка дискусија во парламентот и предложив кривично дело за тие што ќе обструират работата на специјалниот јавен обвинител, тоа не се прифати. Инаку јас законот околу надлежноста на специјалното јавно обвинителство е сосема чисто. И не може да се вмешува советот на јавни обвинители тоа да биде арбитр дали одредени предмети ќе ги работи специјалното јавно обвинителство. Тука е класична злоупотреба и силен притисок врз специјалното јавно обвинителство, кое што натаму се шире и преку медиумите, преку партиите што не го поддржуваат ова специјално јавно обвинителство. Мислам дека се работи за една класична хајка против специјалниот јавен обвинител, само ако ги погледнете провладните медиуми каква хајка водат против Катица Јанева, тоа добро кажува дека тоа е оркестриран напад или блокада да не функционира ова специјално јавно обвинителство. Но се надевам дека ако и натаму работат одговорно, професионално, стручно и јавно, значи транспарентноста е битна за да имат поддршката од граѓаните. Не е потребна поддршка од политичките партии, бидејќи таа е 111 пратеници има гласано за специјално за формирањето и за изборот нејзин. ВМРО ДПМН не може да се амнестира од таа. Погледнете ги пред неколку месеци само изјавите на Никола Груевски. Колку е Катица Јанева и специјалното јавно обвинителство прифатливи за нив. Што е тие 4 партии го прифатили и специјалното обвинителство и Груевски. Сега да не испадни работата дека СДСМ е адвокат на специјалното обвинителство. Не, ние со 31 човек сме гласале за специјално јавно обвинителство кое што било наше барање уште многу пред изборот. Никој не може да се амнестира од тие потписи во прашина. Никој. Тие се ставени.
Сега гледаме како да се извлечеме од некој од нив. Значи, дајте да бидеме реални. Ако некој од нешто не може да се амнестира, ни другите не можат од друго нешто да се амнестираат. Требаше да се мисли кога се ставаат тие потписи. Предупредуваа луѓе дека едноставно е невозможна мисијата. Добро. И сега тоа се докажува многу грубо и многу јасно. Ке се исправат некои работи што треба да се исправат. Јас ќе ги замолам Александар Србиновски и Ребека Илкова да ги постават своите прашања и вас ќе имате доста кусо време да одговорите, затоа што сакам на крај да заклучиме што очекуваме ние утре. Имаме уште малку време, значи двете прашања едно по друго, Александар и Ребека. Ајде, Ребека, побед. Прашање до сите пратеници. Прашање кое ме засега мене, а верувам и сите млади. Кои се вашите планови за младите во Република Македонија, што вие би направиле за нив? И како мислите дека треба да се реши проблемот, големиот проблем кој што го имаме ние младите во Република Македонија со иселувањето од оваа држава? Александар? Мене ме интересира до господинот Павле Трајанов прашање, колку време е потребно на власта за да се прочисти избирачкиот список и да профункционираат институциите? Добро, да, зборувавме за тоа, но можете кусо. Прво за младите ние што предвидуваме, пошто изборната програма е годова, промени, правда, прогрес, предлагаме прво реформи во системот на образование, што е битен предуслов да имаме едуцирани кадри кои што можат да ги применуваат новите технологии. Предлагаме сите што ќе завршат високо образование да имат можност година дена да практикуваат практична работа на терет на буџетот и таков е буџет за се двојат пари, со тоа што можно е компаниите или државните институции тие што ќе бидат добри кадри да ги задржат, бидејќи тие ќе внесат и знаене некоја новина. Предлагаме да се формира фонд за младите 2% од буџетот кој што ќе биде исклучиво за потребите на младите. Немаме време да елаборираме се што значи тоа. Имаме цели емисии пред изборите околу овие мерки, но само да наброиме. Приемот во администрација предлагаме да биде врз основа на 3 критериуми: време на чекане, постигнат успех во школувањето и на кој универзитет завршил, согласно Шангајската листа. Значи, тие 3 критериуми да бидат битни за тоа кој ќе се вработи. Се друго е наместена работа и сите критериуми се изигруваат, тие што треба да поминат, тие имат најмногу поени, а тие што треба да паднат, тие не може да никош да стигнат. Значи, ние имаме 25 години негативна селекција на кадри кои што се вработуваат во администрацијата. Тоа треба да прекине и затоа бараме прости, едноставни критериуми јавно да бидат секаде истакнати листите кои ќе биде вработен во јавната администрација. Младите, ако се обезбедат услови за фер надпревар, ако има услови да овде да работат, да создават, тие ќе останат во Македонија. Се дури е вака, тогаш тој бран на иселување заедно со овие што доаѓаат од Сирија ќе продолжи. Ние многу разговараме за кризата бегалската криза, за тие што одат во Германија, за другите, но не сакат да се отвори расправа за младите што ја напуштат. Ние сакаме младите што заминале креативни, способни кадри да се вратат тука, да бидат менаџери, да отвориме компании за консалтинг услуги, да отвориме компании за информатика и така натаму. Не, зборуваме бидејќи има прашање, кампањата, тоа би имаме било цела добро. емисија за тоа. Сосема на кусо, бидејќи сепак мора да го испочитуваме прашањето. Да. Значи, прво многу е кратко времето, меѓутоа ќе се обидам многу кусо да значи една минутка ако може. И Солза треба да каже некој. Значи, во нашата програма, која што е готова, имаме предвидено серија мерки. Значи, ние пред неколку месеци во Собранието поднесовме информација за иселувањето од Република Македонија. Значи, не се случува иселување, се случува масовен екзодус. И во таа серија на мерки кои што ги имаме, најмногу е опфатено образованието и дело на работните места кои што треба да ги задржат младите во Република Македонија. Тоа се серија на мерки, јас ако влезам сега можеби 20 минути да зборуваме и повеќе за таа работа. Меѓутоа, сакам да кажем дека клучниот столб во дел, и не знам дали гледате дека дел што се организираат дебати низ Република Македонија, само што ги организира се најмногу со млади. Не знам дали сте го приметиле тоа. И на тие средби, и на тие форуми, доста добар дел на тие мерки се презентирани таму и во, да се надеваме,
ако се исполнат условите во Република Македонија за фери демократски избори, ќе слушнете навистина што е добра програма и на кој начин таа треба да биде реализирана со завршување на изборите. И победата на СДСМ се разбира. Господи Солза. Дали таа програма ги опфаќа младите кои што се политички определени или се однесува за сите Не, па, млади? затоа велам, многу време ќе треба прво за департизацијата на администрацијата, ако зборувам. Таму имаме класична Не, ама можете кратко да одговорите. Дали програмата ги опфаќа младите кои што се политички определени или не? Дали од СДСМ би се вработува, тоа ти е прашањето, само како ВМРО да помене што прави или вие или другите што се без книжка. Да, дали ги опфаќа Апсолутно. сите? Значи ги опфаќа сите, тама работа ние се бориме против ова. Тама работа ако се бориме само да се вработуваат од СДСМ и ни еден друг. Тама работа. Две речени. И од Мислам дека СДСМ е и од многу- секаде треба да се вработуваат. ама Мислам нема дека е многу неблагодарно. Темата е исклучително важна, може би Да, најважно да. од се ова Така, што така. го зборуваме. И за ова треба повеќе Да. од една емисија. Јас можеби сум пратеник со најголем стаж во зборување за образование таму воопшто. И ќе кажам неколку работи. За разлика од порано, сега имаме иселување по подобро образование. Значи не одат деца, веќе и деца од ситуирани семејства масовно ја напуштаат Македонија, што значи дел и голем дел од проблемот се состои во нашето лошо образование. Тука се разбира дека ни стојат големи системски реформи во самото образование, да се скусат циклусите на студирање, без потреба секој да не се измачува со академски долги студии, кои што нема да му носат вработување, куси практични студии, специјалистички за година-две, да може да влезат во пазарот на трудот. Тоа е основа на успехот на Европа, на економијата европска. Значи, тоа е нешто што мора секоја влада да го вети, во колку го знае тоа. Сега Шангајски листи за Македонија не постојат, тоа заборавете. Кој ќе ви рече шангајска листа, не постои таа работа. Постојат лажните индикатори од Министерството за образование, каде што се прогласи први, втори, трети на шангајска листа. Македонија укиме на 1400 место, значи нема. Ајде, Треба ако да имаме се една направи минутка само. инвеститорите, Да дадеме- што само една секунда. молам, предност да дадеме По мене на- основно, бидејќи сите не сакат во администрација да работат и не треба, Македонија треба да се ослободува од тој концепт државата да е работодавач единствен. И младите се поамбициозни, сакаат кариерен развој. Значи, потребни се научно-истражувачки центри, но не само на факултетите. Пресек инвеститорите, научно-истражувачки Дозволете, центри, на крај да сме. има развојни во самата Повелете. индустрија. Прашајте. Тука ќе ги абсорбира најголемиот Господи број Солза, млади. завршуваме со емисијата, имам Би уште едно благодарам. прашање. Гоце Марковски, член на Левица. Најпред да го поставам прашањето, само кратко би сакала една забелешка Немаме да дадам, време, ќе мора само бидејќи прашање. немавте за скоро досега да поканите ниту еден говорник од нашата Ова се политичка пратеници, партија. значи, таков Прашањето ми е форматот денес. директно и многу јасно. Дали, доколку, значи тоа е факт, дека изминативе десетина години се врши црна гебелсовска пропаганда во медиумите. Дали ќе биде доволно, дури и да има добра политичка волја да помине законот во собранието во рок од 2 месеци да имаме ситуација во која што јавноста ќе има доверба дека имаме амбиент за фери демократски избори. Супер. Кој закон да помине? За медиумите. Законот за За медиумите. Кој закон овој ден што падна или било кој друг? Не, бидејќи рековте дури да помине таков закон во Во следниот мојата период. дискусија кога презентирав кажав, значи не бараме само да се донесе закон, целосна негова имплементација, значи тоа може одма да се направи. Многу се кратки и роковите, не знам дали сте го виделе законот, од 3 до 7 денас и одма почнува неговата имплементација, така да ако се сака се може. Жал ми е што политичка волја кај ДПМН е нема. А и тој закон исто така има фалинки кои што ќе треба амандмански Ма тие амандмански може да се коригира одма. Во еден ден може да се донесе законот. Мора да заклучиме емисијата, сите ќе имате можност за уште само по една реченица. Значи, собранието задутре на полнок се распушта автоматски, освен доколку не се донесе политичка одлука уште еднаш да се одложи распуштањето и да се промени датумот за избори. Што да очекуваат граѓаните во 3 реченици? Вие рековте состанок Могерини, порака од таму до нас. Утре доаѓа директорот на директоратот за проширување од Европската комисија Кристијан Даниелсон. Иако она што го испрати Министерството за надворешни работи како информација од неговата средба со нашиот министер денеска во Брисел е дека заклучиле дека изборите на 5 јуни ќе значат крај на кризата и придвижување на Македонија кон евроинтеграциите. Со по една реченица што да очекуваат граѓаните? Па граѓаните ќе бидат во неизвестно уште 2 дена. Како И мислам минатиот пат дека- до полнок? Да, до последниот термин ќе бидат во очекување.
Не мораме да се подготвиме за избори. Демократскиот сојуз со повеќе политички партии подготвуваме нова политичка сила, која што очекувам дека ќе добие голема Заеднички подршка. настап, колку партии сте? Па има досега? околу 7 политички партии, има граѓански асоциации, има голем број на експерти кои што сака да се вклучат. И мислам дека тоа е предизвик кој што го барат граѓаните и би било добро да имат алтернатива, освен СДСМ која предводи коалицијата, левата коалиција и ВМРО десната, да имат партии кои што првенствено се на центар или десно или лево ориентирани, но мислам дека со една таква групација ќе ги дадеме шанса на граѓаните да бираат. Соза? За жал, мислам дека и да излезат сите партии на 5 јуни на избори, дека ситуацијата кон добро нема да биде променета. Ако овие суштински реформи не се имплементираат, мислам дека залудно потрошени пари ќе биде. Значи, очекувам, како што кажав и низ дебатата, во овие наредни 2 дена Државната изборна комисија да излезе и да соопшти јасен став. Дали до 17 април од 17 април натаму може да има јасен увид во избирачкиот список, тоа да го имаат граѓаните. Тоа го очекувам. За со одлуките кои што вие ги спомнавте, претому пак ќе кажам. Нити сме ги носеле, нити сме ги предали, нити ги гласаме. Тој што се ги носи, тој што се ги предлага и да се ги гласа на крај. Вие кога ќе го кажете става? Кој став? Ние имаме јасен став, значи СДСМ е подготвена за избори. Не бегаме ни од тоа. Нас не интересира оние 2 услови, клучни кои што ги кажуваме. Тоа се избирачкиот список и медиумите. Ќе почекаме повторно до полног, веројатно задутре, до пред терминот кога треба да се распушти собранието, да видиме дали и оваа опција ќе остане на сила, дали ќе имаме избори на 5 јуни. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Вам, почитувани граѓани, за тоа што бевте вечер овде во студиото. Ви благодарам многу. Сите кои сакате да учествувате во емисијата Отворени, да ги поставите вашите прашања, тоа можете да го направите со пополнување на прашалниците на профилите на Отворено на Facebook и на Twitter. Ви благодарам уште еднаш и пријатна вечер.